Токму така, телевизија Алфа ја сака културата и уметноста и секогаш ја поддржува културата, уметноста, како што гледавте и низ нашите денешни содржини. Многу фестивали најавивме и секако најавивме овна што ќе се случува од септември, драмски студија и сето тоа. Сега, имаме уште еден разговор за ова утро, повторно е од областа на музиката, на гости и веќе ни се подготвени заедно со нашата Сузе, членови од групата Dream Team, кои што оваа година навршуваа 25 години постоење, юбилеј. Влегоа во 26-та. Ете така, честитки за ова ваше постоење. Димитар Митровски и Гоце Илиоски се денешните наши гости. Ке зборувате, Сузе, на убави теми за музика, а ке слушнеме и спот на крај. Благодарам, Миренче. Повелете. Добро утро. Така, добро утро и добре дојдовте и драги гости. Секогаш кога имам гости музичари, јас посебно се чувствувам дека сум така опуштено на свој терен, затоа што луѓето кои што живеат со музиката и од музиката секогаш имаат една поинаква диоптрија на нештата, нели? Добро утро за Димитар и за Гоце. Добро утро на вас. Благодариме на поканата. Честитки за юбилејот кој неодамна го одбележавте на еден спектакуларен начин со еден велелепен концерт на кој публиката уживаше, а тоа од неодамна, од пред некој ден и гледачите, пошироката публика на YouTube може тоа да го проследи, затоа што дури сега пред некој ден го поставивте за да можат да ви се радуваат фановите ширум светот, така? Така. Пред се да ги сакам да ги поздравиме сите гледачи на Алфа телевизија. Голема благодарност за поканата и ќе го прокоментираме нашиот јубилеен концерт 25 години. Така. Гоце, ја имаш привилегијата да си во Dream Team од самиот почеток. Сите овие 25 години на кои им предходеа 2 години во некрстен состав, така? Така, точно така. Да, ние претходно мислам имавме соработка со колегите, меѓутоа немавме на официјално име како Dream Team. Тоа беше 98 година. И некоја си така година дена покасно, веќе официјално како Dream Team наставивме на Тетовски Фолкфест и од тогаш до ден денеска функционираме, фала на Господ, безпрекорно и супер. Dream Team за повозрастната публика ќе го преведеме, би значил тим од соништата. Остана ли тимот од соништата баш таков каков што го замисливте и што се преживеа Dream Team низ изминативе 2,5 децении? Па добро, да, остана, секако дека остана. Значи, сепак бара напорно и она професионално ако се посветиш на оваа работа, има и успех. Работите беа поставени од самиот почеток добро и до ден денеска функционира, фала Богу, добро исто, да чукнам некаде во дрво да биде добро и во следните 25 години. Благодарам. Така да функционираме се уште супер и веќе сме подмладени последниве 3 години. Да. Со така свежа. Маестро на хармоника Димитар Митровски, еден од онаа млада, свежа генерација која внесе свежина, сакав да кажам, на нашата македонска музичка сцена и подигна едни нови стандарди, едни нови нивоа, кои што верувам дека ги подмлади и колегиве во Dream Team. Ти благодарам на убавите зборови. Па јас сум од 2022 година во Dream Team. Постпандемиски. Да, одма после пандемијата, така да искрено можам да кажам дека чест и задоволство ми е што сум дел од оваа екипа. Ете тие кога се оформи, јас тогаш сум се родил, 99-та година. Ама слушаше за нив. Растеше, ти значи растеше со нивната музика. Да, искрен да бидам, да растев со Dream Team. Ми било на некој начин сон да бидам во таква екипа, во таков добар бенд, со такви добри музичари, еве, фала му на Господ се оствари тоа. Во моментов, односно во постојан состав сте сега 6 членови, Гоце, така, нели? Да, така е. Имате ли побарувања каде што дополнително за одредени ваши настапи секако вклучувате и некои плюс колеги? Па да, доколку се има побарувачка од другата страна, да, значи се работуваме ние со доста наши колеги. Дали било тоа
музичари, солисти или пејачи, да. Да. Ајде да си го искоментираме малце концертот. Имам и некој инсерт од самото случување, настан кој што верувам дека публиката го памети уште многу долго. Не бевте само вие 6 на сцената, туку продефилираа на сцената и ваши колеги, познати во земјава, па и пошироко од земјава, кои што се исто така доста популарни. Ајде да ги споменеме сите. Па вака околу оркестарот бевме малку проширен состав. Тука е Горан Гешовски, бас гитара, Тодор Завков, ритам гитара и Даутовски на перкусии. Гости имавме исто од Владко Лозановски, Сузана Гавазова, Маријан Коцев и Гоце Димовски, синтезис. И Благоја Груевски. И Благоја Груевски, да. Да. Димитар, извонредна можност е да си дел од еден тим на искусни музичари кои пред се квалификувани, школувани и многу искусни, а искуството на сцена тука и надвор многу значи кога се поставува нешто ново, кога се работи некој репертоар кој бара и тоа како голема виртуозност, голема стручност и умешност. Колку ти како една нова генерација која расте со паметна технологија, вештачката интелигенција е се поприсутна, токму и пред вас со гостите говоревме за олеснувањето на многу работа благодарение на вештачката интелигенција. Колку ви помага новава технологија во создавање на музика и во истата имплементирање на сцена? Па искрено помага, поради тоа што еве во денешно време се ни е достапно на интернет, што и да сакаме можеме многу лесно да стигнеме до тоа. А пред 20 години, 25 години може слободно да кажи дека тоа не било баш така. Значи се мачеле повеќе за да дојдат до некоја композиција, дали била инструментална или до некоја песна. Има да запишуваш на рака, има да молиш за некој текст, има да чекаш радио да ја начекаш и да трчаш да го фатиш. Таа проблематика, фала му на Господ, ја немаме. Значи, што и да посакаме, го имаме на интернет, да. Два клика го добиваш. Сега вештачката интелигенција ни поможи да не отвараме Google, значи што и да сакаме, само ќе напишеме, ќе ни дај повеќе информации, така да. Мислам дека околу таа работа ни е многу полесно на оваа генерација. Одлично. До каде се знаат Гоце за Dream Team? Каде се Dream Team пропатува и пропеа изминативе децении? Па, многу често имаме настапи по Америка, Австралија, по Европа, Швајцарија, Германија, Италија, Белгија. Значи, доста често имаме побарувачка да настапуваме на разноразни настани. Така да... Ама во периодов не можете ни да закажете турнеја, пошто свадби имате постојано и настапи имате секојдневно. Успевате ли вие малце да земете душа, да се одморите, да се посветите приватно на она што ви се случува? Имаме колективен одмор, да, земаме Заврши колективниот? Па да, тоа беше средината на јули. Така да како што се вративме од одмори, почнавме турбо со работа и едни од најбараните сте и најпопуларните реномирани бендови за свадби. Без што не поминува една традиционална македонска свадба? Па без македонските традиционални песни. Што е прв дел на скоро на 99,9%, а е неизбежно да го одбегнеме и нас ни е мило што е се уште така. Се уште си држи она традиционалното кај нас, македонските свадби се, го има уште тој дел, се задржува каде што е стварно, што вика Димитар, мило нешто е така, мислам, ние се бориме за тоа да биде македонската музика, нели да си подостапна и поќе да ја презентираме. Така, да. Да. Кога се работи за репертоарот, сведоци сме, може Гоце најмногу ќе се сети дека имаше едни години во кои се забрануваше ваква музика, таква музика, во кои се плаќаше даноци за пеење туги песни, па сето тоа создаваше едни забуни, едни нелагодности, луѓето не знаеја на каков тип на музика можат да се опуштат за да не ги казнат поради тоа. Какви се сега протоколите?
Па вака, околу настапите во живо, мислам дека нема никакви проблеми. Мислам сега достапна е секоја музика, нели секој може да слуша што сака. И мислам дека А да изведува туѓа песна на јавни настапи, смееш да изведуваш без да имаш опасност дека некој ќе улета и дека ќе мислам те дека казни? мислам дека да, нема опасност. Не сме нели да се преснимува и така натака. Сепак нели тука си има автори кои треба да одобрат ако веќе Авторски сакаш права да се побара. преснима, така да. Меѓутоа за изведба во живо нема никакви ригорозни мерки или не знам. Така да Кога мислам сме дека веќе кај авторските права, кога веќе ги споменавме, неизбежно е да ве прашам, бидејќи Димитар, за тебе знам дека ти создаваш музика, компонираш. Да. И наскоро за некое време ќе промовираме и нешто ново твое, авторско, ама Па сега да. нема да откриваме многу детали, ќе причекаме да малку да се залади времето и те чекаме кога ќе ни кажеш дека е вистинско време повторно да те поканиме. Се живее ли, Димитар, од музика под ова македонско небо? Па искрено да е. Ние како Dream Team сите живееме од музика. Само од музика? Па да, искрено посветени сме на музиката и валјда и поради тоа што сме многу посветени и можеме да живееме од музиката. Ви паѓа ли право на вас професионалните музичари кога постојано се чита и се коментира по социјалните медиуми за звезди и не баш големи звезди од соседството кои доаѓаат овде и добиваат и тоа како големи хонорари, а на вас не баш така често се сеќаваат да ве поканат на некои манифестации, настани. Освен што вие имате свадби, фала му на Бога што имате свадби, имате и други настапи, но убаво би било кога би биле вклучени во многу други нешта. Така. Па, видите, не е сеедно. Значи, има доста бендови кај нас кои работат доста професионално, значи снимаат и спотови, и аудио, се, значи посветени се доста на околу таа работа. А со овие од соседство во што ни доаѓаат и што држат тука концерти Па, и настапи? Малку добро, не е сеедно, нормално. Обединети Ама ли сте тоа некаде мислам да си дека- го кажете вашиот став? Тоа мислам дека е поради тоа што соседите повеќе снимаат авторска музика и медиумски е Добро, покриени се Да, повеќе медиумски, медиумски, така да. испрезентирани се доста јако. некоја српска песна побрзо ќе стигне до нас отколку некоја македонска од некој наш артист. Зошто да речеме нашата младина не одбира да ги слуша Dream Team на тие нивни журки каде што се слуша народна музика, каде што се слуша оваа модерна музика, сега народна. Имате ли разговарано со млади луѓе, со оние генерации кои што и тоа како лесно ја прифаќаат музиката која што се нуди по дадени медиуми или на социјалните мрежи им е полесно достапна? Па искрено мислам дека сме ние како Dream Team доста слушани, тоа го кажува тоа што сме многу барани за настапи, за свадби и такви прослави и на социјалните мрежи тоа се покажува со бројките кои што се искрено реални, така да Верувам дека е така. Која е песната која е можеби најпопуларна досега во овие 25 години Гоце на Dream Team? Или ги има повеќе? Па повеќе ги има, меѓутоа една од тие, мислам, не е наша песна, тоа е на кој проект беше на 2014-та. На тој проект Бисера. Дајте ми ја преработивме, мислам ја преработивме во живо е изведена таа. Таа е веќе Да, со тие- 3 милиони Бисера не знам од Евто? прегледи. Од Гоце Николовски. Од Гоце Николовски, да. Да, таа има милионски прегледи. таа има веќе не знам 3 милиони. Мислам, со тие проекти ние сакаме едноставно некои песни кои се подзаборавени, ете така да ги оживееме малци и навистина беше успешно и супер е. Ние на крајот на разговорот сега ќе го погледнеме спотот, вашиот најнов спот, последен спот кој што промотивно го емитуваме на Алфа телевизија. Ајде збор два и за него да чуеме. Па таа е песна на Евто Повиновски, автор е тој. Автор е Евто? Да, текстот е на Огнен Делковски. И спотот е снимен лани во преубавата вила
Владо Бобиновски, еден голем поздрав до него и поздрав до целата екипа што работеше на ова видео и се надеваме дека ќе му се допадне на гледачите. Да, во Охрид снимам спотот на неколку локации и се надевам дека ќе им се допадне на Јас гледачите. верувам дека и гледачите ќе уживаат исто онолку колку што уживаа во изминативе 25 години со Dream Team, а сите оние кои што пропуштиле да бидат дел од некој ваш настап или концерт, верувам дека во следните 25 ќе има таква прилика. Ако немаат, нека ги создадат, бидејќи сами можеме да си се поканиме некаде или да следиме каде тие настапуваат, каде тие имаат во живо настапи, за да видите каква е тоа еден музички празник за сите сетила. Ќе ви се заблагодарам што ова утро ни дојдовте. Ви благодарам. Честит јубилеј уште еднаш, честитки за спотот и посакувам уште многу нови нешта да ви се случуваат и уште побројна да биде вашата публика не само овде локално, туку и низ целиот свет и многу поголеми хонорари да добивате кога ве канат, посебно во нашава земја. Благодариме.